I watch Tintery Mintery in London, England. Тинтери Минтери, Тинтери Минтери, Тинтери Минтери Шоу! Ние сме три најдобри другари. Ние сме тројца браќа. Јас имам три кучиња, Боби, Роки и Стево. Јас можам да рипнам 3 метри. Јас бев три недели на одмор. Јас добив тројка во математика. Трета сцена, трет кадар, трет обид. Тинтери Минтери, Тинтери Минтери, Тинтери Минтери Шоу! Јас сум три дена на диета. Ние три сати вака ја држиме Елина. Тато, помагај! Мајка ми мисли дека играм 3 часа на телефон, а јас гледам Тинтери Минтери. Акција! Watch Tintery Mintery. Тинтери Минтери, Тинтери Минтери, Тинтери Минтери Шоу! Искра, разбуди се, Искра. Знаеш ли што сонував? Што? Дека сум добила на лото. Навистина? Да, и тоа милион денари. Брзо, брзо, ливче и молив, брзо да ги запишеш броевите. 1, 7, 13, 8, 6, 19 и не ми текнува. Како не ти текнува? Не ми текнува на последниот број. Како може да не ти текне? Мисли, мисли. Уф, не ми текнува. Ај легни, доспи си. Не може истиот сон пак да се врати. Добро, ајде, подоцна ќе ми текне на последниот број. Туку ајде да видиме што ќе правиме со парите. Јас, на пример, ќе си купам едно црвено фустанче, така малку подолго. Ќе си купам PlayStation, каде што ќе можам да ги играм игриците што најмногу ги сакам. И џојстик, нормално, за да можам да ги играм. А јас што бев до тебе? Што ќе ми купиш? Кажи што сакаш и тоа ќе ти го купам. Сакам мотор, сакам електричен тротинет и телефон. Добро, добиваш. Ама ова е сега многу важно. Мисли на последниот број. Чекај малку, ти што бараш? Три работи. Јас само едно фустанче и PlayStation барам сама себе. Во сон што ми се појавиле броевите, ти ми бараш три работи. Па сите пари ќе ми ги потрошиш. Де бе, па и ти сега, ако си другарка, ќе ми купиш мотор. И ја не ти барам некој, ти барам од 150, 200 кубика. Ама па ти немаш дозвола, како ќе возиш? Па ако си права другарка, ќе ми платиш и часови. И пак од парите да трошам. Ама јас те разбудив, немаше да го сонуваш ако јас не бев до тебе. А шом ти ме разбуди за да не се сетам на последниот број? Е, па сега. Здраво, дечки, знаете што? Погодете што. Што? Добив на лотарија, многу сум среќна. Честито. Доби милион денари. А, знаеш дека и јас денес ќе добијам? Како? Е, па, така ги сонував броевите во сон. А кои броеви ги доби? Првиот беше 1, 7, 13, 8, 6 и 19. А последниот, кој број ти беше последен? Па 27. Јес, си добивам и мотор, и тротинет, и телефон. Ти чекај бе полека, кај се залета? А, ми вети. За каков мотор зборувате? Абе, за Кавасаки, 200 кубика, с кржавица, знаеш колку е стисната? Ама и јас ќе добијам на лото, сонував сон. Каков сон? Каде што ги имаше сите овие бројки и ми фалеше само последниот и еве сега го имам. Да, ма веќе помина влечењето и еве јас добив. Аха, значи ти си ми ги украла броевите од сонот. Како може јас од сонот да ти ги украдам? Е па така си ми ги украла и баш тие си ги заокружила. Дај да го и видам ливчето. Еве тука, Мија, дај ми го ливчето. Ма не е кај мене. Како, дали ми го изгуби ливчето? Не е кај мене. Јас си го дадов. Не, бе, не. Ти го дав или не ти го дав? Го даде. Е, па кај е? Не знам. Како не знаеш? Не може да не знаеш. Како не знаеш? Па изгледа да сме го изгубиле. Не, ти си го изгубила. Добро, јас сум го изгубила. Како добро? Па добро. Како добро? Ако беше добро, ќе имавме ливчето. Сега е лошо и го немаме ливчето. Ај сега стани да го бараш. Не. Како нема? Ти го изгуби. Е, сега ќе видиш. Тато ми рече, парите се утепувачка и кога ги имаш и кога ги немаш. Тинтири, минтири, тинтири, минтири, тинтири, минтири шоу! Дечки, видете, порака ми стигна од Јована дека денес имаме тест по математика. А, да, нели наставничката кажа дека ќе правиме тест по математика? Јас ништо не научив. Јас имам многу добар план. Значи, можеме да бидеме безобразни цел час кон наставничката. Наставничката и онака е добра, таа ќе се замини и ние нема да правиме тест. Да. Супер. Добар ден, ученици! Добар ден. Добар ден. Како што се договоривме, денеска ќе правиме тест. Подготвени сте? Да. Да. Добро. Наставничке, нешто ми падна од џебот. Но? Еме го, да. А, тоа било само прашинка. Тестот ќе содржи задачи од првите две теми. Ќе ме глушат. Помош! А, тоа било само марамче. Ме молам, помогнете ми! Не сакам глушат! Наставничке, тоа е марамче. Глушат се! Не е глушат. Па кој рече глушат? Јас не. Зашто ми рековте глушат? Така ми се види, извинете. Немојте така да се шегувате со мене. Уф, мразам глувци. Значи, во врска со тестот, ајде да пишете ја првата задача. Наставничке, извинете што ве прекинувам, ама мислам дека Ангелина се во несвест. И стварно. Како тоа, Ангелина, добра ли си? Да. Добра ли, што ти е? Зашто така лежиш? Ми се слоши малку. Добро ти е сега? Да. Уф, леле бе, деца, ме препотивте. Значи, ајде да се вратиме на тестот. Значи, Ања, зошто стоиш? Наставничке, мислам дека има земјотрес. Молам? Земјотрес? Ученици, не паничете, полека, полека, внимателно, пикнете се под клупа, не паничете, полека, дишете длабоко, се ќе биде во ред, се ќе биде во ред, ученици. Ама јас не осеќам дека има земјотрес. Нема земјотрес, ученици? Ама ученици, вие пак некои шеги правите со мене? Не, наставничке, мене така стварно ми се причини дека има земјотрес. Ама вие го претеравте, да. Јас веќе не можам да предавам во овој клас. Значи, навистина ова нема смисла. Вие сте најнесериозен клас од цело училиште. Јас си отидов. Довидување, ученици. Еј, дечки, ни успеа планот. Не одиме на тест. Ајде да збориме. Значи, многу беше лошо. Добар ден, деца. Добар ден. Добар ден, наставнико. Јас дојдов, наставничката ваша ме прати тестовите да ви ги соберам, сте имале тест. Ајде, ве молам, соберете ги. Ние не правевме тест. Како тоа не сте правеле тест? Епа, наставничката си отиде и не ни даде задачи што да пишуваме. Да. Епа ги напишавте задачите? Не, не ни ги даде. Аха. И сега сакате да кажете дека нема тест? Нема. Епа сега да си знаете, сите ќе си добиете по една единица. Леле, како ќе кажам на мама? Леле, мене ми пропадна патувањето во Грција. Нема телефон месец дена. Ја парно да не си одам дома. Тинтири, минтири, тинтири, минтири, тинтири, минтири шоу! Добар ден, ученици. Добар ден, наставничке. Сакам да ви кажам дека имаме аудиција. Бираме деца што ќе глумат во новата театарска претстава за патронатот на нашето училиште. И кој сака ќе може да се пријави после часовите. Да видиме кој е за главна улога, кој е за споредни улоги. Ќе ве поделиме и ќе почнеме да се подготвуваме. Има тука некој што сака да се пријави? Јас, наставничке. Јас. Добро, сите. Одлично. Лани имавме од ова одделение ученици што глумеа, па ќе видиме годинава кого ќе избереме. Вања, Румен, видете ми лани како изгледав? Браво! Главна улога да го представам. Браво! Па гледај! Шо ли е, Гајле? Видов! Од кај знаевме сега некој друг ќе има главна улога? Нема шанси, се знае дека мене ќе ме одберат за главна улога. Видете ги сликите. Е, од кај знаеш? Се знае тоа. Е, баш ќе видим. Се знае, јас сум најубава, најмногу памтам текст и јас ќе победам. Чекај, тоа наставничката ќе го каже. Од кај знаеш, годинава може некој друг ќе бе? Кога ви велам јас ќе бидам, не се разбирате од збор? Ќе видиме тоа. Е, како да не? На пример, тебе нема шанси да те одберат, пошто многу се збунуваш и забораваш текст. Ама и Румен нема шанси да го изберат, затоа што ништо не слуша и нема да запомни. Ивана е мала, а Нина тивко збунува. Се знае, јас ќе бидам главна улога. Е, баш ќе видиме. Тивок, тивок, ама ќе видиме кој ќе добие главната улога. Брат, знаев дека ќе ја добием главната улога. Ја. А јас ќе бидам главна женска улога. А јас ќе глумам принцеза. Зара, ти доби улога, не те видов на аудицијата. Добив улога. Е, која улога ти ќе играш? Ако толку ме интересира, јас ќе бидам грмушка. Ти грмушка ќе глумиш, ќе имаш реплики? Не, кај си видела грмушка да зборува? Гледаш, кругот се врти. Тинтири минтири, тинтири минтири, тинтири минтири шоу. Добар ден, ученици. Добар ден. Ајде, денеска ќе учиме нова лекција. Мија, те молам, избриши ја таблата, за да може да пишуваме. Наставничке, може некој друг да ја избрише таблата, јас не можам да стигнам. Е, што се смеете? Ништо, многу си ниска. Добро, Ирина, ајде, стани ти, избриши ја таблата. Во ред, наставничке. Мија, гледаш како се брише табла? Гледам. Добро, седни, Ирина. Благодарам. Ајде, денеска ќе учиме за вториот Њутонов закон. Добар ден. Добар ден. Леле, душичка не може да се качи. Леле, не може да се качи. Ајде, ние ќе покажеме. Прво го земаш столот, ја ставаш ногата и седнуваш. Ау, заборавив, не си доволно висока. Мија, малку постои, ние ќе поседиме. Ајде бе, веќе, нека дојде автобусов. Леле, многу е топло. Што се случува? Оф, камо да имаше една сенка. Еј, сенка. најдов и Асенка. Дечки, а јас ќе пробам на другата столица. Ау! Дечки, мене не ме собира, Илена, тргни се, сигурно мене ќе ме собере. Ау, косата! Леле, бе. Мене не ме собира. Појма немате. Мене ќе ме собере. Сега ќе видам. А, е, ме собира. А, кичмета. А, олеле. А, ме боли. Можеби не сум висока, но и тоа има свои предности. Тинтири Минтири Зу! Вие и вашите миленичиња. Здраво, јас сум Ника и ова е мојата милениче Леополд. И тој има 4 години. Тоа е 28 човечки. Тој знае многу команди, дури знае да отвори врата и сам да си се прошета. Здраво. Добро куче. Здраво, јас сум Миња. Ова е слатко хрчаче е Гричко. Гричко е сѐ уште мало бебенце, има 4 месеци. Гричко е сириски хрчак. Гричко сака да биде сам. Еднаш кога му донесовме едно другарче, воопшто не беше среќен. Цело време се тепа и кара, а не знае да се дружат. Гричко е голем спанко. Цел ден спие, а навечер пие вода, ручка и трчка. Гричко има многу долги заби и нокти, и затоа кога ќе гризне и ќе гребне, многу боли. Ау, Гричко па! Не си фер. Не си фер, ајде сега да си одиш во кукичка. Е, и се врати. Хрчаците биле откриени во пустината во Сирија пред само 100 години. Тоа не е многу долго. Хрчаците се ноќни животни. Тие дење спијат, а ноќе се активни. Дури можат цела ноќ да трчаат. Вау! Чоколадата може да биде отровна за хрчаците. Хрчаците многу брзо трчаат, не само напред, туку и наназад. Забите на хрчаците постојано растат. Затоа тие мора нешто да грицкаат за да си ги трошат забите. Кога ќе се родат, хрчаците се слепи. И големите не гледаат многу добро, ама само од блиску добро гледаат. Хрчаците кога јадат ја чуваат храната во посебни џебови во образите и си ја чуваат за подоцна. Хрчаците сакаат да спијат во затворен простор. Тие обично се пигаат во мало дупче во кафезот или се завиткуваат во крпа. Хрчаците се многу, многу чисти животни. Тинтири минтири, тинтири минтири, тинтири минтири шоу! Сок од портокал и од јаболка. Хрчаците кога ќе се родат, исто кога се слепи и големите. Чекај, тоа наставничката ќе го каже. Румен. А кои броеви ги доби? Па, првиот беше 7. 1, 7, 13. Значи, првиот беше И па како си ги знаела сите? Како ти баш тие броеви си ги заокружила? Добро де, ако. Како добро, ќе беше? А после што да кажам? Како нема, ти го изгуби. Така нема. Ајде, станувај да го. Здраво, јас сум Ми. Имаше другарче, Хохе, Хохе. Хохе. Додека јадат, хрчаците ја ставаат уст... Не, чекај, ќе дам нешто по. Хрчаците се откриени во пустината во Сирија Пред 100 години. Не е тоа многу, не. Хрчаците се ноќни животни. Ајде. Забите на хрчаците. Хрчаци. Забите на хрчаците. Не можам! Забите на хрчаците постојано растат. Затоа тоа, затоа, акција, кажи. Акција. Акција. Хрчаците кои ќе се родат, исто кои се слепи и големите. Не исто, стварно се слепи. Акција. Кога јадат хрчаците, си ја ставаат храната во Браво. Супер, браво, браво. Тинтири, минтири, тинтири, минтири, тинтири, минтири, шоу! Тинтири, минтири, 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 шоу! Холивуд се плаши и да деца наши, тука сите глумат, пеат и постојано се смеат. Некој црта, некој игра, дава гол, а ние го имаме Тинтири Минтири Шоу. Тинтири Минтири, Тинтири Минтири, Тинтири Минтири Шоу. Тон. Иде и камера исто така. Акција. Секој талент место свое сака. Со супер авантура, гледај, правиме култура и ти не паѓај во замка. Излези од рамка. Тинтири Минтири, Тинтири Минтири, Тинтири Минтири Шоу. Тука играта сериозно се сваќа. Секој наш филм добра порака праќа. За некому од рака да му појде, само треба кај нас да си дојде. Тинтири Минтири, Тинтири Минтири, Тинтири Минтири Шоу. Тинтири Минтири, Тинтири Минтири, Тинтири Минтири Шоу. Сети се на нашата Facebook романса. Дај ми ти уште една шанса. Животот не е така прост. Јас го лајкнав секој твој пост. Шерува